llevas de poca en agosto, si sacas de donde que te dice más se mueve, o todo el río, o todo el topate, o todo el terreno, o todo el isgostinum y grumoño de Yugoslavia, lo tienes. Si eso no sabes, no hay voz de cada día, yo veo. Това е дълга история, би казало, не е една вечерна. Кратко и кратко, малце, доста и малце в историята наша. И почнеш да кажеш от твоите дела, от школство, от... Я приел судар мой с... с режим от югославенски станах за времето на моите студии и да учим. Ја оде слотиме 49-50 година. Тогаш бев студент на Универзитетот во Белград и бев иницијатор, еден од иницијаторите за основа на Македонскиот студентски клуб, кој 48 година во Белград го затворила по наредба на тогашна ОЗНА, полиција на политичка. На Југославија бил затворен. Ние сакаме да го обновиме, меѓу тоа нашата акција беше толкувана како македонски национализам. И затоа една ноќ не затворија на 25 души македонци. Добро, драга, на тогаш можеш да се борува некој национализам во таа братска и Југославенска заедница? Како не, секој кој не беше тогаш беа дозволен само една организација. СКОЈ народна младина. Кој ќе ти дозволи тебе да отвараш угови? Па вие барате преку така, преку СКОЈ во свои национални права? Ма ние, како СКОЈ, ние сакаме македонски клуб да си имаме, студентски клуб, не доаѓа само комунисти. Не, пак што не се освои национално, македонски клуб. Па македонски клуб, али не преку СКОЈ. А и да сакаме преку СКОЈ, СКОЈ беше единствен. Не смееше да бараш македонски клуб. Не, ти не смееш, а? Не, тука е работа. И затоа репозаторија. Не држав 6 и јас останав 6 месеци во затвор. И го држав во УДБА за Србија на Обелике Венас во Белград. Не ни изведува на суд, зашто на вистина ние немаме некакво дело. Да, така што. И кога излезов, ми сообщија од факултетот дека сум исклучен. Добро, да го венува за националисти? Добро, ама веќе сепен полесно ти беше, ти се научи уште тогаш како се лежи во такви затвори. Да, тоа бе најново строги тогаш затворите. Ви реко вако во отворени очи кај националисти или? Па како бе, бандити мачо Михаловистички ми вика. Ја. Вамаровци. Вамаровци, банда мачолистичка ми вика. Ја. И кога ме избегал, бе изключено сите факултети и високи школи во Југославија. И беа во Грција. 51-а? 51-а. И како, колко време во Грција остана? Па остана до декември месец, писа така. На кое место е поминал ми тада? Кај Јевгелие. А, Јевгелие. Сам беше? Не со еден друга кој се наводе сега во Нова Зеландија. Наш македонец? Наш македонец од селото Болгарци. Ама, од Болгарци. Колко време останам во Грција? Во Грција останам само 5-6 месеци. 5 месеци, и нешто некој ден. Добро, во логор, како бе те третирани? Како? Јас малко бе во логор, јас бе пратен на остров, на изолација. Зашто мене одливам како националист, грците уште. Аха. И ме зедал од логор и ме однесува во на изгон, што вика македонците. Така, на едно остров, Сунјево се вика, до турската граница. И таму показна ке праќа овие иммигранти, кои се... Националисти посебно, не? Посебно, или комунистички агенти кои ги смират. И така, останава, ама тогаш имаше една група македонци кои работеа за Американската обавештајна служба и водеа на терен во Бугарија и Југославија да прибират информации од воен карактер. И тие разбраа, таа група беше на Ванчо Михайло кој работеше за Американците.
И разбра за мене дека гръците како Македонец да пушите таму. И еден ден дойде еден службеник на американската амбасада от Латина. И боруваше со време. И рече ова, ќе ти помогнеме ние да излезеш од Гърция. Првиот транспорт што ти има некаде за емиграција да се води од Гърция, тоа беше таа организација ИРО, меѓународна организација за бегалци се викаше. И бидејќи тогаш имаше една група околу 2000 емигранти од Гърция треба да заминат за Бразилија, ме уфрлива во тој список и така еден ден дојдо, ајде вика собирај си багажот, заутре одиш за Бразилија. Ме доведа во Латина и ме качи на брод и аз... Значи, без да се само одлежиш, по која държава ќе одиш? Да, и така, зашто за македонците тогаш тешко беше в Гърция. Ате открият како ВМРО, веци, како нека, нема изнегување от Гърция. И така, иде го в Бразилия, къде остана до 54-та година, па до декември месец 54-та година, около 3 години. Добро, и Югословенската служба, обявена служба, Грчката. Дали се работува против македонски национализам? Тогаш уште нема, после се работува. После, 54-та. Некъде от 50-та, што и кава, 54-та, 55-та там почва да се работува. Кога беше Грчкиот крал тоа пат да ви го стави? 54-та е? От тогаш почва. Значи от тогаш. Кој подпишен пакто при... Да. Не, пакто е подпишен уште... И што тој четврте? Пет четврте. Не, порано е подпишен. Пести ли да може? Пести. Може пести. И така... Во Бразил или во Рио де Жанерио? Цела Јужна Америка шетра. Не само во Бразил, бели во Аргентина, Чиле, бел, Уругвај и така. Добро, дали беше дозволено да се пишуваш со домашни? Кој? Оттам. Јас пишувам, а ни едно писмо дома не му да дадам. Не. Мирно се, мирно. Седо дека бев во Бразилија, никој не ме одговараше на моите писма. Нити пат на другите емигранти тоа беше одговараше некој писма. Значи, ваше дете не знае, ни кај се ништо? Да. Ништо. Да, веќе ме разгледа 50-та година дошле ова, некои баши во село Скопје и прашувале, знаете ли кај ли е синот? Ова, кај ли е Драган? Па се слот дело, вика во Софија, вика, дело ме вика, во Бугарија. Значи да не живеше? Живеше само да им противлечи на ово. Како е во Софија? Абе така, вика, вчера, мајатиот месец ми пушли поздрав, вика, во Софија. А, вика, дело ти си играш мајтам со нас, не е во Словија, во Духо ти е во Бразилија. И така тоа го знам да ги сме. Добро, Гринат, ти купуја набор, ома почва вака да се занимаваш со пишување, со политички стари. О, веднага беаш усе во логорот, се направи... Ви беше дозволено? Првиот месец, кога бев таму во ова, јас се собрате студенти на македонци од Пиринска и Вардарска Македонија, некои други, околу 40 души и на едно, тамо, на една плажа, во Сунјево место се вика, одземе состанок и решиме да правиме македонска организација, ново ВМРО да правиме. И после, кога излеземе од Грција, на секаде ќе имаме македонци да правиме организација, уште тамо од Логорот. Не ме страваш до Грција да дадам? Бегаме се ојма да се плашиш. Така, тоа беше да опасно, тоа беше војна више ште. Па тоа беше разбар, грците и затоа не пратила мене на тој рост. Аха, аха. А вамо ко пойде по Бразил, најде таму политички определени лица за Македонија? Нама тие поеќе мина, јас видиш, најдов голема група да започнам нешто поеќе ти мина, тие што ти дол во Бразилија се определија на страната на Ванчо Микарелов. Аха. И ова, зашто Ванчо Михайлов посметал за голем авторитет. Така. Не знае, не го знае, дека он не признае македонци, дека македонците биле бугари. А ја знае кој е Ванчо Михайлов, уште пред тоа. И не може да ги разубедам. И се обидов ова, да правам организација во Бразилија, меѓу таму условите беа многу лоши.
ние бевме раштъркани од еден до друг, после материјално бевме много, много лошо. Како материјално, така и просветно на образове народот, ето така е било. Така е било време да не имаше ово. Затоа таму работе, собирам пари со цел да се вратам за Европа. И така во 54 година се вратим во Европа, во Париз. И тука започнав со студии. Кај студираше? На Сорбоната во Париз. На Сорбоната. И таму останам до 58 година. 58 година се ожени со жената се пресели во Норвешка. Дека беше таа норвежанка. Аха. Значи 58 година. Од 5 до колко години? До која година живееш во Норвешка? Па до 64. И тело време се и кај си уйдат, значи македонизм не се забора никаде. Да, па ја во, како студент ушел во Париз, првата организација ја направивме во, во Париз, 56-та година. И издадов, почваме да издаваме вестник Македонска искра. Издадовме два броја, на тети од броја полицијата ни го запре бројат, уште во печатница. Ага. И го запре, и ја забране организацијата. Така таа првата организација се викаше Македонски национален фронт. Ага. И не ја забрани и... Под кои услови? Зошто? Па, зошто? Зашто србите и грците протестираа против ова, дека нема македонска нација, дека тоа македонската нација е измислена од комунистите. И овие кога тврда дека има македонска нација, значи тоа се комунистички агенти. Сега не, времето не е, беше тогаш како сега. Тогаш доволно да кажеш некој да е комунист, да ти да изгонат од една земја и да ти затворат. Така е било, така е било, немаше ово. Тие време. Стари съюзници. Да. Тогаш и да се кажеш македонец беше опасно да се кажеш. Ома ти те прогласа за комунист, за болшевик, за комунистски агент. Пропаганда не е. И колко време то така забраната стоеше? Стоеше до 58. 59-та, кога вече јас формирам другата организација, Ослободителен комитет на Македонија, ОКМ, што се вика. Така. Тогаш овде како Скандинавија го формира. И така тој постоеше, по тоа име се бориме све до 64-та и 65-та година. Во создадовме ова друга. Истата организација ја преименуваме во Движење за ослободување и обединување на Македонија, ДОМ. ДОМ. Кога тоа е таа организација оформите? Абе тоа е прераста, тоа е ОКМ, прераста во ДОМ. Оте ние овде кога дојдеме најдоме само ДОМ. И па ДОМ тоа у некаде во 65-та година, 64-65-та година, ше постоја. И така па се до моето киднапирање. Добро ти. Кој дојде во група? Најде добри сојузници, добри соработници, добри патриоти. Аре, добри, добри, најде. Те гледа по резултатот. По резултатот. Не бе, тоа беше голем успех, како? Тоа не е си исполнен. Издеја врага. Историска мисија. Така. Зашто тогаш не постоеше ни матицата на Исиринијците, да. Не постоеше ни... Ни ова привредена работени. Ни привредени, ништо, ни... Прави емигранти. Ние го извојуваме таа победа да ја представува македонската нација во странство. И тоа беше голема победа на ДОМ. Тие сите беа илегално до граните бегали. Да, ние не успееме да дигнеме револуција и да ослободиме Македонија, меѓутоа ние успееме да ја афирмираме македонската нација во странство. И тоа ни беше и целта. И најлошо дојде кога почнува овие со пашуши да излегуваме. Ја, ама кога почнува со пашуши да излегува, ние почнува ги заразуваме тие граѓани на Југославија, тие ова, разбираш. Се воли имаме, добри имаме лоши и добри. И сега стана тоа, почна удба, страшно да не гони, да ова, почна да прави убийства, да накрая пеки напира мене и така, за да ја уништи таа организација дом. И така е, 47 година ме ки напира от Париж. Значи тие ки наперите, ти ги видите, ги знаеш, убо ки наперите. Ги видите, пријателите што ги... Што ги повикаа, добро, како немаше некој осет во тоа дека ќе биде нешто? А како нема кога француската полиција ме предупреди мене, после човек во Белгија, кој пиринец еден на кој му давале
50.000 долари да ме предаде тој, а тој, тој реко, јас за пари не предавам македонски. И тој ми кажа, а меѓу тоа, кај, кај ти се одбраниш ни ова? Јас не седам на место, јас одем, јас бео како апостол, како год се дјаче што оде од село на село, да го видиме македонците, така и го видиме македонците на село. И не знаеш кај ќе те чека ова, јас се бео што се вика, веле, ставам главата во торбата. Јас се сами очудив како до тоа што веќе не ме беа... Така, се ликвидирале ова. Така, така, така. И така, меѓу тоа, ето така. Дојде времето да ме вземат, имам нешто. Значи, тихо, теки на перите, да ќе го појде. Значи, без осет дека ќе се деси нешто, не? Абе, без осет да било како. И кога ти дојдеш во Лјубљана? Да. Чии бија тие прием представници? Наши, српски, словаки? Абе тие ки да пеја, тие беа сите македонци. Сите македонци. Сите македонци. Меѓу тоа имаше со нив и ова двајца или тројца, јас видал двајца. Од сојзна лудба, српски. Ова еден ми се представи од неја, од неја дека бил шеф на лудба за Босна, кај се говори. Аха. Тоа, кога дојдовме во Словенија, рече. Во Словенија те предадува на словенските власти или... Абе таа ме држа они 4-5 дена да се поправам малку, да станам на ноза. Сојузна и после го овие со воен авион, но не со во Скопје. Аха, со воен авион. И знаеш на кој лица те предадува Скопје? Како не знам, тие ми беа и инспектори после, тие ми беа и следувачи. Добро, дорога, кога те не сам во Скопје, што ти реко, ни падна брат? Абе, оле, ми фазна рече, што ти ти рече, вика, достане ова, со извинение, сигаше мајтап со нас. Колко те време те чува во притвор, во испитување? Две години. Две години. Тие се мачени, мачени се доволи, мачени. Абе, целиот затвор за мене беше, ама тие, особено тие две години со слушавања, тортури и што ти било. Сведоци, лажни, едно, друго. Ма нема сведоци, мене никој не знаеше дека сум затворен, какви сведоци. Мене ме држава тајно, он има свој приберени, зашто за мене не тереше сведоци. Се што го мислиме, јас би напишува на увесниците. Какви сведоци има? Јас да кажам дека Тито е бандит, дека Тито е непријател, гробар на Македонија, го кажувам тоа. Дека лаже Количевски е Србуле, дека работи во... Така ли? Тоа го пишува. Какви... Имаше во Снопови вестници, книги мои, ова што имаше... Немаше потреба од сведоци. Добро, ти нападјаше во твоите списанија и... Колечевски и тие загарите од Скопје, Србовански. Ама зашто најкој ќе ти тоа го напаѓаше? И па тоа ги бодеше најмал. Добро, дорога, ти зашто еднаш да ти врати од тоа време одговор против тебе? Кој? Од оздол властите, преко наше нови... Е, кај ќе ја врати, па ќе... Они крие од народ, дека постои таква Драга Богдановска, дека таква Македонска. Лука работа, да. Тоа крие они. Ори, за еден вестник даа 6 години затвор за една македонска нација кога се фатера некој македонија. Јас читам во тези новија да Колишевски бил многу излутен 70-та година кога се расправале. Како, вика, вие говорил да вика, изфрли ме, вика, ако пече се новија, а вика, како може пропаганда на Богдановска, вика, да се изфрла, вика, 1200 новија, вика, во нова Македонија. Како сега е од Америка кажал, дека јас на Конгресот го кажа сега, дека он пресметал воден сметка, дека сум издал јас околу 260.000 вестника, ова, примерот се од вестници, вика, Македонска нација. Тиражо за тие години. Тиражо, тега ја. Он воден сметка тоа. И колку пати ја фрлите на новиње? Успејате? Колку може, не се ја вола. Успејате? Да. Па печестина наши ги судија, печеспати судија има за... што им најдава македонска нација. Јаде отишел овој ден во Прилеп. Со Коле? Не со Коле, не, предаево, по старо време беше еден од Кочани, ама живееше во Прилеп. И сега е во Америка тој човек. Тој
Со Volkswagen дошли, но ти ги фърва по улиците во... Во Прилеп. И го фатиа и 8 години го судиа, 6 години отлежа во Ибиза. Тоа беше некъде 70-71 години. Во Прилеп. После во Струмица фатиа, во Тетова фатиа, Кайна фатиа, во Куманова фатиа, други. Абе, а годините, 72-а, 3-та, 4-та... Се наш близен народ да не повеќе. Ко по-часо пак шо ши да излегува на дур. То беше ми не повеќе, не иначе тие бе контролисали порано шо бе, как издаја, кој се? Како го тумачиш говора на Црвенковски, на Величица Тетовско, таму кај беше? Да, тогаш. Ко се закани дека ние ќе ги изчистиме. Да, да. И како го разбира сега Црвенковски, некој го сметат голем македонец? Абе, јас сега имам прилика да одговарам на три пати со Црвенковски во Скопје, кој е него запрал, да е него пријател адвокат, се сетјаве. Вика, мораше тоа, вика, јас да е напад на вас, зашто пред тоа, тој веќе почне да го сомнева за македонски националист. Он некогаш тамо пред цека на Македонија и извадил македонска нација и ка гледате ли во овалише, овие луѓе се сиромашни, а вика го издават овој вестник. Овој вестник значи благо за Македонија. Не е комунистички, ама вика... Патриот секој патриотски, секој би требало да го помагаме. Пред цека го кажа тоа. Меѓутоа тоа дошло до ова и Тито го упрекнал тоа. Како бе ти помагаш македонска емиграција, фашистичка емиграција. И затоа, после кога јас, не знам от таа македонска нација, нападам нешто, таму, не знам кого го бе нападал, и тој ми даде одговор за прв пат во Тето, Црвенковски. Говореше за македонска нација, не знам, дека све и ружале револуциите и така натаму. И за прв пат се дозна дека постои таков вестник, таков организација на Македонска. Значи, само тој и е тезе. Тоа, тоа. Видиш, драга, јас. Тоа беше некаде 75-76. Порано. Тој 74-та исправен. 74-та, да. Исправен. 73-та. 73-та. Тој, драга, јас бија за тој Црвенковски. Ние не дај ми нешто точно. Во Прилеп имаше борците. Сите борци, што само што имаше тоа? Сите тела, значи, слики, значи, сите борци на Македонија, херои. Хероите на Македонија и тој изфрле го нема. Е, се тој како дело имамо, како направил дело, зошто изфрле, како изфрле, треба да знаат. Има дој добри дела, не? Не може речи дека нема дело добри дела. Црвенковски, има добри дела. Ама тие дела се кои се и... Абе, слушай. Нас не интересира многу што правиле комунистите, што се јаделе меѓу себе. Да, власт. Тие се кучиња, знаеше, овие волци, кога си еден со друг се давиле, разбирате. Тоа нас, нивните истории, меѓу нив што се се јаделе, тоа не е многу интересно. Пре вас. Нас... Овие тие успеја да уништат цела влада наском. Да. Цела влада. Тие уништат цела влада. Тоа немаш еден пример, немаш еден комунист во нив. Цела влада уништија. Добро, ти си 62 години. Цел живот да имаш работен ова. Денес, ево, дочека и после сите затвори. На еден начин идеите твои се остварија. Тоа ако треба некој да... И уште ден денес не се уморуваш, пак одиш и организираш нашите. До кога мислиш да организираш? Се додека мрдат. Додека мрдеш, додека си жив. Значи донеш, ако после ќе си идеш нијаш. Драга. Сега ова партијата што се формува долу кај нас. Абе, слушай, не, јас и тоа во Канада го кажам на ова. Викам, зошто не останеше доле, па да бидеш некој министер. Викам, слушайте, ми брате, јас, кога ова Балканска Македонија би стала наполно независна држава, би било, добила потполна слобода, јас пак нема да мирувам. Ама не е ова Вардарска Македонија, ќе продолжам да се борам за Пиротска и Белејска Македонија. Да не направиш ко Сарнуна да избериш војската во Белахица? Боле да во водиш така. Е, па види сега што пишува. После конгресу се врз мене се критик. Е, видиш. Почнал
Викал, како дете. Кај жените, па види па те жените. Така, зошто сум викал во Солун држам конгрес. Е, тука е работа. Е, па ако можат кај те да речат... И удират критики, зошто на конгрес се велиш во Солун. Ама ти... Демократски начин. Снош ти велиш... Еврејте 2000 години вика до година во Јерусалим. После 2000 години во Јерусалим се. Точно. И друго, ако... Да не забораваме дека е Солун. И друго, ако речем, како може човек да рече дека нема македонци, па ние може да речеме преме Солун. То не е ни... Снош ти ви рече баш фино, вика, еврејте 2000 години вика до година во Јерусалим. Благослов. И успеа. Тоа се преносува на че легенда од нација на нација, 2000 години. Видиш? Тоа не е ништо. Нема причини ние да го забораваме Солун. Да, бе. Оти денес е така ситуацијата. Ако е Солун, значи чист, како политички град на Македонија, Македонија треба живан него е. Бај треба живан него. Како шо викал нека новиѓе да би слободна на глас, да се отвори пато се шо бил новиѓа и нација. Тоа беше разлика во Македонија. Преко Италија, да поворате там до преко Румуни и до Советски се усугоре. Кога ще бил некој шпатор? Во Италија, преко Италија, преко Македонија, преко... Нека ми е да вие да не ајде. Нека ми е да вие да не ајде. Шо ви кажа, кога ќе... Ова, бъдно раше, ќе успеем да дадеш али... До сега ВМРО исполнена една голема историска задача, една национална задача, што што ја изврши до сега. Мора да продолжи по патот, мора да води. Убо ти ви кажа да не биде и Југословенска партија. Ако дојде Југословенска партија, да не мишам. Не смее, треба... Оче парени. И ако е сега на власт, треба да биде опозиција кон Белгар, кон Југославија. Тоа е точно. Не смеја да спија. Не смеја да спија. Иницијативата не треба да ја пропуши на други партии. Комунистите се наумирани, ние само треба да ги дотепаме. И прилилно ќе се. Сами ќе ова, разбираш, али видиш... Тоа е ли што не мора да работа? Сета нива ова, врева, пропаганда, сето е свързано против ВМРО. Тоа значи дека единствен фактор политички кој вреди нешто во Македонија, тоа е ВМРО. Епа, кој е неволен ривал, се знаете? Епа, тука е работата. Прем, тие се два ривалите. Само ние треба да бидеме, јас мислам, уште повеќе да бидеме... Треба на тој народ да му докажеме дека комунистите уште држат монопол на многу работи на власт. Сега нема добро. Што е плачат Нова Македонија и веќе сега плачат дека сме наложувани на некој едноумие. Како едноумие сме наложувани? Па нема да биде тој печа што е во Македонија никој да се демократизира додека останат сите тие уредници што се сега на власт. Тоа мора метлата да ги исчисти. Ако не, нема да има демократија во Македонија, нема да има никаков напредок. Тоа треба и широките народни маси да го сватат. Затоа ќе треба ВМРО да е заостри својата пропаганда, да уште кон комунистите... Најубо е ВМРО да се освари своји формации и да пропарат. Не треба се мешам. Абе колку може ние правиме и сега ова, видиш, издаваме ова глас на ВМРО, а мораме да ословаме и еден дневен. Да пропаднат и... Ако не успее да го формираме ова што е планирано Република Вестникот, ти видиш, за 6 месеци ќе умреме и Нова Македонија и веќе. Да. И плюс, оние дневни новини што доваѓа од другите краеви. Те треба да се... Уше, не може да бидеме, кога имаме отворени граници, не може да бидеме... Ама народ сам да ги умрти. Е толку да водиме пропаганда, да не ги чекати. И треба да му понудиш нешто да чита, треба... Да, да го привлечам. Да го привлечеш. Треба привлечам, тука да бидеме. Нашиот народ е болен историски. Пишеш повеќе историја во минатото. Тука да бидеме. Нашиот народ е болен за тоа. Нема историја да објаснам, уше не е за историја да бидеме. Нашата историја... И тоа што знае се погрешно научи, защото тоа е фалсификована историја. Научи не фалсификат историја,
и мозокот им е просто исперен на луѓе тоа, okay. Разбираш, они мислат дека мислат со свој мозок, али они мислат така, со српски, со белгарски так, мозок мислат така. Тоа. И да човек денес кој е питан пропагиран му цел живот така на 60 и да може денес не е така за него удар. Да. Да го тешко. Епа тоа е, знаеш, тоа е. Не треба под притисок, но точно под точки. Оди тоа е така, така. Тоа е така. Мене ме радува што ние привлекуваме огромен број млади интелектуалци и секој ден повеќе и стариве се прибират со беда дека ВМРО не е онова што ме представуваат дека е бугарашка или врховична организација. Една точка на бугарски осет. И сега ова ние имаме шанси ова да ја прибереме целата македонска интелигенција, се оно што вреди малку на наша страна. И ќе дојде ден кога ВМРО ќе биде изедначено со Македонија. Денеска тоа е најпатриотска, најнационална партија во Македонија. Да.